Честита победа, добре завршаме контролните срещи, остава да си доволен и од играта днес и всичко ще е наред. Доволен сум од борбата, од залагањето. Уште има работи кои не се како треба, така как треба да биде за првенството, но виждате дека вртиме многу фудбалисти. Идват едни и други, пробаме и затоа друго е одборот кој беше во есенниот дел, фудбалистите кои беа во есенниот дел, знаат всичките работи. Овие новите фудбалисти, не казвам јас дека не се достаточно добри, но просто треба да се навикнат на задачите кои ги трсиме ние. Нови, видяхме тука Медвед на проби, тој остава ли, какво става с него? Ќе видиме, тој денеска, вчера дојде прв пат. Да. Раководството ќе, штом сме го извикале, сега на момчето имаше сашто некој една седмица, десетина дена без тренировка беше. Играше мачот, не готов. Не ми се видя тука френскиот вратар, какво стана с него? Тој се врна. Тој се врна. Да. Димо Крстев не игра. Димо го запазивме, добар е, Димо е здрав. Не е контузен? Не, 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 не. Какво ще правите с позицията на десния бек? Там нямате футболист. Видяхме, че Та, дојде, мислам, уште едно момче од утре ќе се приклучи, Георгиев од Ботев. На проби или веќе със сигурност? Не, јас мислам дека ќе остане. Остава. Тој е национал на Българија, 19 годишен. Младешки. Младешки, многу добар потенцијал, добро момче. Се надевам дека може да е добар варијант. Чакахте италијански нападател, ганайски халф. Какво става? Ганайскиот халф секој ден го чакаме да дојде. Но просто за визата, чакаше 7 месеци. Тој, не, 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 не. Мислам дека готово е за визата. Треба само да оди да земи визата и да дојде. Италијанскиот нападател, втори одбор. Италијанскиот нападател, тој, ние проценивме дека е доста добар, но и тој и другиот што беше со него во пар, халфот, практично страничниот тој десни дефанзивец, искаа да почекаат уште малце подобар варијант за Италија, ако стане. За тоа. Иначе ние ги одбравме како доста интересни за нас, како фудбалисти. Готови ли сте со едно изречение ми одговори? Шампионата почна след броени дни. Мора сме готови. Работевме еден месец интензивно. Приклучивме со подготовката. Утре е слободен ден, од понеделник почваме со максимална концентрација за мачот со Черно море и за шампионатот. Нас ни е многу важен мачот со Черно море, но воопшто и целиот шампионат. Треба да се представиме во подобро светло него во првиот дел. Благодаря ти.